Нега на болно дете до 3 годишна возраст го исплаќа фондот од првиот ден во висина од 70% од утврдената основица на плата. Придружник во болничко лекување го исплаќа работодавачот согласно колективните договори што ги имаат секој работодавач, нели разлика, различно е уредено. Меѓутоа, во овој дел, јас кога го договаравме со вас разговоров, прочитав неколку колективни и видов неколку колективни договори, таму нема некои драстични промени во овој дел. Со тоа што првите 7 дена се исплаќа 70%, до 15 дена се исплаќа 80%, до 30 дена се исплаќа 90%. Се случува грешки, се случуваат во претежно кај матичните лекари со тоа што ако да речеме 15 дена се користи боледување, од кои што 15 дена, 3 дена родителот бил придружник, а останатите денови, нели, испишане од болница и е на нега, на домашна нега, тука треба матичниот лекар да направи разграничување за придружник. Значи, го исплаќа работодавачот, а останатиот дел го исплаќа фондот, односно домашна нега, односно негување на самото дете го исплаќа фондот. И ние секогаш инсистираме, дали кај матичните лекари, дали кај лекарските комисии, вакво разграничување да се направи за да нема забуни.